Македонски медиа сервис. mms.mk. Фотографии со заматена вода од Штипскиот водовод со прашање каде е проблемот, повремено може да се сретнат по социјалните мрежи. Последните се од една од популарните штипски групи на Facebook, каде во дел од коментарите се упатува на водата од хидросистемот Злетовица, од каде веќе неколку месеци Штип се снабдува со вода за пиење. Од Злетовица се децидни. Во никој случај не може да бидат одговорни за заматената вода во чешмите, бидејќи водата од хидросистемот доаѓа само до филтер станицата, која потоа се преработува, хлорира и бистра и чиста се испорачува до крајните корисници. Отидовме на лице место, на Зафат 3, од каде се одделуваат цевките за вода со кои се испорачува водата за Штипјани. Веде директорот на Злетовица, Љупчо Благоевски, го објасни системот на испорака на вода. Водата се испорачува по гравитационен пат до филтер станицата. Со влегувањето во филтер станицата веќе настанува преработка со ултрафилтрација. После ултрафилтрацијата водата излегува идеално чиста, бидејќи ултрафилтрацијата е модул кој што може водата се користи за пиење директно. Хлорирањето е законска обврска која го користат вработените во филтер станицата за да добијат хлорирана вода во мрежата. После филтер станицата водата се испушта во базените во самата филтерница, во стариот дел, кај што веќе водата на нулти притисок и иде во дистрибуција во секундарната мрежа на општина Штип. Веројатниот проблем според него е водоводната мрежа низ градот. Познато е, а на тоа постојано укажуваат надлежните од ЈПИСР и општина Штип, дека цевките со кои се испорачува водата во градот се стари 50, 60, па и 70 години. Дотреената водоводна мрежа со месеци предизвикува повремени прекини со водоснабдувањето. Благоевски како пример го наведува Пробиштип, градот кој веќе 9 години се снабдува со вода од Злетовица, но никогаш немал проблем со водата. Таму цевките се понови, вклучувајќи ги и тие од секундарната водоводна мрежа. Тоа е најверојатно од самата секундарна мрежа која што имате општина Штип. Оте не може после филтер станицата да излезе матна вода во базените за прифаќање на водата во самата филтер станица. Филтер станицата е целосно автоматизирана која што нејзиниот процес не дозволува да излезе матна вода од неа. Тоа е проблем во секундарната мрежа кој што треба самите градски власти да ја решат тој проблем. На Зафатот 3, од каде се издвојува водата за Штип, се прават редовни контроли на квалитетот на водата за пиење. Марија Зафировски, која е задолжена за мерењата, објаснува дека во ниту еден случај површинската вода од сливното подрачје на реката Злетовска, вклучително и Зафат 3, не ги надминува максимално дозволените концентрации. Имаме параметри кои што се мониторираат секојдневно преку SCADA системот, еден пат неделно или доколку е неопходно и почесто се мониторираат основните физико-хемиски својства на водата. Еден пат месечно од акредитирана лабораторија, во моментот Центарот за јавно здравје Штип врши основна анализа на водата, која што вклучува физико-хемиска и микробиолошка анализа. Два пати годишно се врши анализа на комплексна анализа која што вклучува физико-хемиски преглед на водата, микробиолошки преглед, анализа на присуство на пестициди, паразитолошки преглед и преглед на радиоактивност во водата. Водата согласно прописите, согласно законските обврски прописи, може да се испорачува до филтерниците и е погодна за преработка. Замената на дотраените водоводни цевки во Штип стана голема потреба по двете големи летни хаварии, кои речиси цел град на тропски температури остана без вода за пиење. Градоначалникот на општината Штип Иван Јорданов веќе најави референдум, на кој очекува граѓаните да се изјаснат 1,2 милиони евро од самопридонесот да се наменат за замена на старите азбестни цевки. Оваа сума не е доволна за целосна замена на старите цевки, но најавата е дека локалната власт ќе бара грантови и ќе предвиди средства од општинскиот буџет. Македонски медиа сервис. mms.mk